од моје лично име и од името на Обштинската администрација на сите православни христијани, им го честитам големиот празник, раѓањето Христово Божик и им посакувам добро здравје, радост и среќа. На Божик ја славиме желбата, љубовта, мирот и милосрдието да бидат нашите водилки за да станеме подобри луѓе и подобри христијани. Овој празник не подсетува дека треба да ги негуваме семејните и традиционалните вредности, да шириме добрина и заеднички да помагаме за подобра иднина и поубав живот за сите. Посакувам во сечие семејство да се всели мирот и спокојството, радоста и разбирањето. Да продолжиме да даруваме безусловна љубов и почит, да градиме пријателство и да ги унапредуваме нашите заеднички вредности за многу години.